Во основа, проценката е направена да се следи состојбата на, фактички тој конзилијарен тим од седум специјалисти од Скопје кои прават проценка за статусот и за понатамошните потреби. Ако на повредените им изгледаа кратки средбите, морам да кажам дека на тимот се достапни отпусните писма од нашите болници, од странските болници. Значи, тој тим ги има комплетните болнички досија при себе, така што има и други информации надвор од комуникацијата со повредените. И ние во основа размислувавме за неколку специфични повреди да поканиме странски експерти, бидејќи ние не криеме, ние немаме доволно искуство во справување со изгореници. Годишно имаме пет-шест изгореници, во 4 години ми се чини беа 30-тина изгореници, и кои најчесто не се од пожари, туку се од друг тип на изгореници. Има специфичен тип на повреди, каде што веќе ќе треба да се консултираме со странски експерти. Веќе за компресивната облека и за компресивните маски се покажа дека тие нема материјали во Македонија од кои може да бидат изработени, а компресивните маски дека треба во Германија да се изработат. И тука нема што да се правиме непотребно храбри. Јас сум сигурен дека нашето здравство може да го обезбеди најголемиот дел од услугите здравствени што се потребни на повредените, онаму каде што немаме доволно искуство и каде што нема доволно познавање, секако ќе се обратиме за совет кон странски експерти, како што го направивме и во првата фаза на триажа и во згрижување на повредените.